Како што и самите знаете, емисијава е хумористична и сатирична, има за цел да ве насмее, но малку се зборува и малку е познато за незината едукативна улога, а дефинитивно има и таква. Имено, преку ова шоу вршиме едукација на јавните личности, најмногу на политичарите. Еден од последните кој доби таква едукативна порција беше градоначалникот на Прилеп Маријан Ристевски. Еве исечок од претходното издание. Плоштадот е собственост на сите граѓани кои за државни празници сакаат да уживат, а не да се оптеретуваат со политика. Што би помислиле жителите на Карпош, доколку на 31 декември некоја политичка партија посака да прави митинг на плоштад? Господине Ристевски, градоначалникот, ве молам да им овозможите на партијата СДСМ да протестираат. Ви благодарам. Да, ова е само мал дел од порцијата, доколку сака да видите како целосно изгледаше тоа, одете на YouTube каналот на адресата youtube.com/Јофена-рапорт. Таму ќе видите како градоначалникот Ристевски се обраќаше кон медиумите во преседа на прославата на 11 октомври. А сега ќе ви пуштим изјавата на градоначалникот дадена на самиот празник или на само еден ден по емисијата. Идеалите за кои загинале многу наши дедовци и прадедовци се реализирани, односно живееме во слободна и независна Македонија. Меѓутоа, ние современите генерации прилепчани македонци имаме еден нов идеал, а тоа е европски Прилеп и европска Македонија. Ете, почитувани гледачи, што така можевте да видите како ова шоу едукативно влијае на нашите ни политичари во конкретниот случај на градоначалникот на Прилеп. Тој сега немаше ли се причинеше, а немаше ни проблеми да го каже тоа што имаше намера да го каже, односно во претходните примери да го прочита. Пазме мило што така позитивно влијаеме, а се разбира, отворени сме и за понатамошна соработка и бесплатна едукација и на сите останати на кои тоа им е потребно. Очигледно има доста такви. Одиме со следниот пример. Откако СДСМ крена во стание во Прилеп во понеделникот, ВМРО-ДПМН крена пресконференција во вторникот. На неа, Владко Ѓорчев го анализираше говорот на Црвенковски. Говорот на Црвенковски беше полн со омраза, полн со поделби и беше израз на нервоза затоа што немаше масовен одзив ниту од прилепчани, ниту од граѓаните на Република Македонија. Владко. До кога ќе те учам дека говор се пишува најмалку еден ден пред тој да треба да биде изговорен. Сакам да кажам, говорот не можел да биде израз на нервоза затоа што немало масовен одзив, бидејќи тој бил напишан многу пред Бранков воопшто да појде во Прилеп и да види дали некој воопшто го почестил со присуство. Еве, бидејќи сум многу љубезен, ќе дадам пример за одговор што е израз на нервоза. Ама одговор, не говор. Гледај. Тоа е разумен компромис. Не можам да ви објаснувам. Сватете го. Фала ви, председателе. Морам да забележам дека ова е веројатно најкористената изјава во историјата на шоуво. Владко, виде? Значи, председателот Иванов немаше спремено говор, туку беше едноставно нападна со прашање од безобразните новинари и неговиот одговор беше израз на нервоза кон новинарите. Мислам дека ги разјаснив нови работи и сега веќе појасна разликата помеѓу спремен говор, врз кој не може да влијаат надворешни фактори, и одговор на прашање или давање изјава врз кој може да влијаат фактори како што е присуството или неприсуството на граѓани. И нормално не треба воопшто да ми заблагодарувате, бидејќи едукацијата на политичарите е една од главните цели на шоуво и тие услуги ги пружам потполно бесплатно и во секое време. Се дружевме досега со Владко Ѓорчев, а сега продолжуваме со емисијата и ќе се подружиме малку со Владко Ѓорчев. Ќе ви пуштиме неколку исечоци од дебатата во студио 2 од вторникот. Запазете го, Владко Ѓорчев. 2002 година СДСМ имаше поголем митинг во Прилеп. 2000 година, кога СДСМ победи во прв круг, како партија, ама како политичари, имало и други кои што Прилеп имале митинзи. Ве слушав многу внимателно, па ако може да се искажам. Добро, значи, Георгија, вие сте единствениот во Македонија кој што излезе против славењето и против паметниците на Гоце Делчев и Даме Груев. Не, точно не се импровизирате. После тоа и самите повлеков да е рачно, затоа што и кај вас во партија и луѓето и народот вика, слушајте, ама немојте така. Немојте да манипулирате. Само да молам да довршам. Извинете, ве молам, јас сум единствениот што тука не прекинувам, а кога и да кажам 3 реченици, веднаш бивам прекинуван. Меѓутоа, ако тоа не успе поради грчките блокади,
Проблемот за тоа е во Грција и во Атина, не е во Скопје. И што ќе правиме? Што ќе молам не ме трет пат. Ма тоа Не ме прекинувате трет Не може да пат. се Четврто говори, што е нервозната Владко толку? Биди Значи, сталозен. ако успееме во ред, Прв пат, втор пат, трет пат, продадено. Да, беше тоа кутрата судбина на Владко Ѓорчев во студиото, каде сите само го прекинува и не го става да се искаже. Кутриот тој, културен, фин, добро воспитан човек што никогаш и никого не би го прекинувал. Значи јас кажа повторно пак не се јава радио Гебелс. Ми се допадна тој термин денес кога видев некаде. Можеме што сакаме да кажеме. Може да збориме за рейтинг за партии. Може да кажеме единственото што е релевантно во оваа држава е како живее народот во 2010 година. колку беше откупната цена на тутунот додека беше Бранко Црентовски Зборим за денеска и сега. Дајте, молим, Колку беше откупната цена Ѓорче, која беше Колку беше? А 93-та Кино Григоров што каже? Владко Ѓорчев, човек од збор. Каков добар слоган, а? Ама ако сакате да користите, ќе мора прво да си платите авторски права. И да, Владко Ѓорчев беше и последната содржина за денешното издание на шоу. Се гледаме повторно наредната недела. Чао, чао!